Триесетина отпораши, како што ги нарече Миле Андонов, предводени од првите луѓе на СДСМ, на ВМРО Народна партија и од претставници на стечајните работници, и денеска протестираа пред комуналното јавно претпријатие Водовод, каде актуелниот пратеник уште еднаш ги изнесе обвинувањата на адреса на раководниот тим и на локалната власт. Денес сме пред комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани. Тоа ни беше најавена и посакувана дестинација на граѓаните, на отпорашите и пошироко оние кои се денес тука и оние кои не се. Сите они се загрижени за егзистенцијата, односно опстанувањето на ова комунално јавно претпријатие, од проста причина што тие за 4 години практикување, менаџирање со ова претпријатие го доведоа до една неликвидна состојба, да денес оно должи некаде 1 милион евра, цирка, на одредени фирми доверители, а најповеќе за електрична енергија, најповеќе за концесија спрема Министерството за економија за искористување на геотермалната вода, на две кочански фирми, една струмичка фирма и четири скопски фирми. Замислете, тоа се шест или седум субјекти доверители кои денес побаруваат од ова јавно претпријатие 1 милион евра. И тоа не би било се, ако граѓаните на овој град, на оваа општина, не се загрижени и не го чувствуваат тоа веќе преку обавувањето на сервисите за која е и создадено ова претпријатие за потребите на граѓаните на општина Кочани. Значи, тие гледаат и увидуваат дека од ден на ден се помалку и помалку добиваат услуги кои треба да ги нуди ова јавно претпријатие. По протестот, групата се разотиде со најави дека утре ќе протестираат пред зградата на